станували велес новото жариште во Македонија од COVID-19. Надлежните смируваат, но локалните власти алармираат за сериозен проблем. Бројот на заразени во овој град рапидно расте, а најалармантна е состојбата во текстилната конфекција Јука, каде работници оделе на работа и покрај алармот дека нивни колеги биле позитивни на вирусот. Поголем дел од последните 9 случаи на заболени во овој град се токму на конфекцијата, односно на роднини на вработените. Во разговор за Алфа тие се пожалија на раководството, велат и покрај тоа што имало меѓу нив заразени, но останатите кои биле тестирани и ги чекале резултатите, им било наложено да доаѓаат на работа. Јавно не сакаат да зборуваат за ова, бидејќи велат дека стравуваат за својата екзистенција. Но во исто време, се и гневни поради фактот што поради неодговорноста, болеста се шири меѓу нивните најблиски. Алфа го контактираше и првиот човек на конфекцијата Трајче Димитриевски, кој сепак вели дека не чувствува одговорност. Во телефонскиот разговор тој ги критикуваше медиумите дека прво ширале информации, а потоа ги проверувале. Изјава одби да даде, но потврди дека погонот сега е затворен. Здравствените власти велат дека засега нема потреба од засилени мерки за заштита, а за растот на заболени во градот дополнително ќе се истражува. Имаме некои дополнителни информации денеска во однос на движењето на вработените и така натаму, и затоа после тие денешни информации се вклучи и Државниот санитарен здравствен инспекторат да од свој аспект ја разгледа работата. Сепак градоначалникот Аца Коцевски алармира дека се потребни засилени мерки, слично како и неговиот кумановски колега. Тој се пожали дека Велес не имал ист третман како останатите градови. Велес неправедно не го добива тоа што го добиваат другите. Се надевам дека тоа ќе се коригира. Дали беше битката да се стават некои општини во најзагрозените за да добијат повеќе, затоа што некои општини делат медицинска опрема добиена од државата на јавни прометни површини на случајни минувач. Ние немаме таа привилегија затоа што немаме толкави количини. Во последните 3 дена Велес бележи вкупно 18 заразени граѓани, додека пак вкупниот број инфицирани велешани од COVID-19 досега изнесува 95. Од овој град е и последниот смртен случај. Станува збор за 70-годишник, кој починал на пат кон инфективната клиника во Скопје.